Овие два дена на Универзитетот Гоце Делчев во Штип организираме Еразмус конференција, каде што сите студенти може да се информираат за тековниот Еразмус Плюс конкурс. Бидејќи новата Еразмус Плюс програма е повеќе дигитална, решивме да организираме ваква конференција со цел детално да го објасниме процесот за аплицирање како и за пополнување на нивните договори за учење. Во овие два дена тие ќе имаат можност директно да го видат целиот процес и во за време на паузите да се вржуваат со другите Erasmus Plus студенти со цел да дознаат повише од нивното лично искуство. Универзитетот Гоце Делчев во Штип учествува во оваа програма од 2014 година и повеќе од 400 студенти од нашиот универзитет заминале на Erasmus. Секоја година околу 40 странски студенти доваѓаат на УГД, а исто така можност има да учествуваат и професорите и сите вработени при универзитетот за кратките Erasmus Plus мобилности. Денеска на оваа конференција присуствуваат представници и од Националната агенција, како и Erasmus Plus координатори од останатите државни универзитети при Северна Македонија. Исто така, денешната конференција ќе биде почеток на оваа дигитална програма која што ја спомнав, бидејќи од наредниот семестер секој студент индивидуално ќе си го пополнува процесот, индивидуално ќе ги бара предметите, секако универзитетите тука ќе бидат за нивна подршка, но бидејќи Erasmus Plus програмата ќе биде Erasmus Without Papers, што значи дека целиот процес и начинот на аплицирање ќе биде дигитален. Тоа ќе возможува на студентите не само да учествуваат многу полесно во програмата, туку да имат контрола врз целата Erasmus Plus мобилност, како и начинот на полагање на испитите, таму начинот на признавање да биде уште многу полесен за нив. Моментално конкурсот е во тек, ќе заврши во петок на редната недела и околу 30 студенти на овој конкурс ќе може да заминат. Најчесто заминуваат студенти од факултетот за медицински науки, што не значи дека и ова година тоа ќе биде така, но се надевам дека и студентите од другите факултети, пред се техничките факултети ќе бидат охрабрени, ќе аплицираат, бидејќи на висина станува збор за едно прекрасно искуство, а канцеларијата за Erasmus пред УГД, при УГД ги прати во целиот процес, им помага, па така тоа искуство кој ќе го стекнат и самиот начин на аплицирање нема да биде оставен само на нив, туку ние секој сме овде за нивна подршка. Овие мобилности најчесто траат еден семестар, па во зависност колку трае семестар на тој универзитет, може да биде од 4 до 5 месеци. Најчеста дестинација за студентите, можам да кажам дека е Полска, заминуваат многу во Италија, одат во Шпанија, одат во Романија, како и во соседните држави, а странските студенти најмногу доваѓаат студенти од Шпанија и од Италија, но еве ова година ќе имаме студенти од Франција кои што се пријавија, потоа студенти од Полска. Таа бројка варира од година на година, но позитивно е што секоја година таа бројка се зголемува. За време на ковидот малку имавме значи стопирање на сите овие размени, но верувам дека од ова година и од наредниот семестар програмата ќе продолжи да функционира нормално. Денес имаме заеднички настан со представници од Western Balkan Alumni Association, Универзитетот Гоце Делчев во Штип, кои што се активни во програмата Erasmus Plus и воедно со представници од Erasmus студентската мрежа. Правиме заеднички настан каде што ќе се приклучат и колегите од Erasmus канцелариите од Црна Гора и од Босна и Херцеговина. И целта е промоција на програмата Erasmus Plus, споделување на приоритетите на програмата Erasmus Plus, информирање на студентите, наставниот кадар, административниот кадар за можностите кои што ги нуди програмата во сегментот на високо образование. Како национална агенција ги покриваме сите региони во државата и правиме една промоција, односно запознавање на сите оние чинители во општеството кои што можат активно да учествуваат во самата програма и во делот на основното образование, односно училишното образование, образование на возрасни, младите, спортот, стручното образование, обука и така натаму. Имаме одредени статистики и анализи кои што ги вршиме во Националната агенција, каде што можам да кажам дека повеќе од 1 милион евра се доделени веќе на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, почнувајќи од 2014 година, со тоа што повеќе од 450 студенти веќе реализирале одредени мобилности во програмските држави во Европа, односно во 33 држави кои што се активни чинители во програмата Erasmus Plus. Има се поголем интерес, не само на Универзитетот Гоце Делчев Штип, меѓутоа и генерално во Македонија. Би потенцирал дека секогаш може подобро и ние како национална агенција се водиме кон тоа да што поголем број на студенти, наставен кадар, исто така и административниот кадар не изоставен од високообразовните институции имаат меѓународна димензија во своето функционирање и работење. Јас би дал само на два факти согласно нашите анализи каде што 80% од студентите кои што биле на Erasmus мобилност и завршиле со своите додипломски студии се вработиле во првите 6 месеци од по дипломирањето. И исто така 91% од студентите
би ја препорачале програмата на други студенти за реализација на овие активности, така да имаме позитивен импакт и очекуваме тој само да расте во периодот пред нас. Чи процедурите се водиме и Европската комисија, ние како национална агенција се водиме во сегментот на дигитализацијата, кој што е еден од приоритетите на програмата Erasmus Plus. Така да процедурите се поедноставени, воопшто не се сложени, студентите само е потребно да имаат одредена документација и да потпишат онлайн learning agreements, да поминат онлайн јазична проверка и може да реализират мобилноста. Меѓутоа, повторно ќе би потенцирал дека студентите аплицираат на матичните универзитети, додека пак универзитетите аплицираат во Националната агенција.